нов Тинкач Дркаџија Филипче извадил на прес. И Тинкачов на прес пред камери вика: „Овие ВМРО ставиле нов директор, не знам, на затвор, бивш затвореник, осуденик.“ Ај прво вака да ви одговорам. Море, кој најдобро ќе ги чува овците, а? Од волците? Па волк, бе! Па на времето уште ја не сум бил роден, мој близок биле на лов. Нашле некое мало волче, мајка му умрела, се смрзнала тамо негдека у февруари месец на минус 25 степена. Па пошто знаеше да дресира, го зел волчево, го издресирал, најдобар чуј го дал во некоја бачилда тамо на Бистра горе. Најдобар чувар бил на овците, имал заклано преку дваесетина волци што го нападнале стадото наредните неколку години. А и тоа еве една работа, да му објаснам на овој Тинкачот. И на тебе, Филипче. Втора работа, што е многу поважно, е тоа што нормално ВМРО го демантираше, тоа имало као предлог, не го прифатиле. Значи, Филипче, јајте лајна. Ај што јајте лајна, тоа е легитимно, ама треба понекогаш и да се заслужи да се јаат лајна. А вие, Филипче, не сте заслужиле да јајте лајна. Вие треба да ќутите до крајот на постоењето на СДС. Не треба сурат да ви видиме, а не уште да излегувате на телевизија да кажувате ваши опозиционерски мислења, да глумите овај, тоест да се понашате како опозиција, некоја многу битна. Филипче, никој не ве е баба, ни 2%. Вашите изјави за медиуми насочени против власта не се погласни од прдеш на врапче, од прдеш на грипозно врапче. Толку ве сапиме. Туку јас да сум ВМРО, ќе ви киснам секој ден пред штабот со екипа новинари и како ќе дојдете, само ќе ве прашувам вака. Особено тебе, Филипче. Дали и ти како твоето другарче Јовче, што се појави на телевизија пред некој ден, што ти беше противкандидат за нов лидер на партијата, дали и ти немаш ништо против за пазарот што го направивте со Грција и што им го продадовте името и македонскиот народ што живее во северниот дел на Грција? И тоа, пази, после неуспешен референдум, прогласен од сите меѓународни институции како неуспешен. Дали и ти сметаш како твоето другарче Јовче, деца на црвената буржуазија, мазени, пазени, од мали нозе да бидат успешни, надобудни, да престанат да тинкаат што побрзо, да бидат, овај, омилени сегде? Дали и ти како твоето другарче исто веруваш дека си направил добар, дека сте направиле добар пазар со промената на името? Ама гласно да кажеш. Оти овој гласно си кажа на телевизија, овој го праша нешто и овој сам си кажа, вика, ја немам проблем со тоа што го променивме името со Грција. Ја, вака, вака, фаца, па е малце проблем со Бугарија договор, ама со Грција немам, ја мислам добра сделка направив. Ајде, гласно, изјасни се и тебе да те чуем. А? Ја да сум ќе ви киснам пред штаб секој ден и како ќе дојдете, ова истото прашање ќе ви го поставувам. Па да видиме. Така да, Филипче, фино што ти тенкало тинкач, дркаџија да извадиш ново лице, да го видиме дечкото кој е. Ама не ги валкајте децата што ги влечете сега да, овој, што ги држите на скуч, што ги думкате да бидат ваши наследници. Кажете им да си побараат некоја друга работа, кажете им дека вие како партија сте завршена приказна, не им го трошете времето. Вратете го таман, овој, било каде, негде да си ебава мајката, да си учи, да си работи нешто, да ова, да она. Не им ги уништувајте животите, пошто вие сте завршена приказна. Тоа едно. Друга работа. Пак ќе се навратам на она. Читам, слушам, гледам ова Олимпијада. Париз. Град на модата, град на вкусовите убави, на парфемите, град на естетиката, град на љубовта, град на романтиката. За повеќе детали за Париз можете да ја слушате Дама од Париза. Јас сум бил у Париз 10 дена пред 23 години. Барем сум бил у Париз. У Лувр влегов затоа што заврна таков страшен дожд што немаше кај на друго место да се скрием, а баш тука се погодивме со два-тројца мои колеги, Рубенс и не знам кој беше, тука баш кај пирамидата и рековме: „Ајде да влеземе у Лувр, колку дождов да не не покисне као глувци“, па влеговме у Лувр, па тогаш пола Лувр не работеше, пошто штрајкува овие музејски работници, ама сепак шетавме, гледавме, бевме и кај ова Мона Лиза. Мона Лиза не можевме да ја видиме, пошто пред сликата имаш 500 јапанци што сликаат со апарати и овај. Али, она што го видовме од овој вашиов Париз и од Париз на Дама из Париза, ова, од Лувр по право и од, нели, од ова, можам да ви кажам само едно. Тој град на романтиката, тој град на љубовта, па и на проституцијата, да се разбереме, тоа таратајка се правеле овие у времето на овие луевиве кога владееле 13-ти, 14-ти, тие, мислам, Маркиз де Сад, најголемиот первертит што има напишано, овај, најперверзната сексуална литература на светот, мислам, е исто француз, благородник, Маркиз де Сад. И да не набројувам, мислам, стварно имаат овие за ликови, имаат широк, овие французи имаат широк дијапазон на такви селебритис, од најлуди до најпаметни и така натаму, и така натаму. Ете, го имате овој Робеспиер, овој нашиов од оваа левава партија што му е идол. Он, на пример, главен спорт му било да сече глави. И на крај и неговата ја, па, нели, му ја отфикариле. Овај, и да не зборам, нели, за овие другиве, Наполеон и разни писатели од Балзак, па, не знам, до филозофи, не знам, до Мишел Фуко, до познати други ликови од политиката, овој кардиналот Ришелје и така натаму, и така натаму, и Марија Антоанета, и се партија, тоа, тие се прцале кај смисол. Тоа ти е Франција, у Франција и ден денес, ако жена нема барем двајца љубавници, другарките не ја примаат у друштво, или швалери по скопски кажано. Но, сега не би опишувал јас социјалниот живот на Париз, сакав нешто друго да кажам за Париз, пошто гледам како го, мислам, како го испофаливте и ово и она, во однос на ова што се случуваше парадава на сатанизмот и на педеризмот на отварањево на Олимписки игри. Реалноста за таквите големи градови, богати држави, знаете ли која е? Безмилосното ограбување на малите народи. Париз немало никогаш да го добие Лувр со сите тие внатре супер вредни, милионски вредни експонати, да не го плячкале светов. Наполеон компанија и не знам сите останати која биле колонијална сила. Дали Франција ќе била Франција да не била колонијална сила, да не се богатела на ограбувањето и на несреќата на другите? Дали Белгија ќе беше центарот на Европската Унија, на НАТО, на ова, на она, богата земја ситуирана, ова, она? Знаете колку лоша карма имаат? Тој нивниот Леополд Втори, кралот, пред само 100 години има испотепано стотици илјади граѓани на Конго, домородци. На секое младо момче на 14 години им ја сечел раката вака од зглоб надоле. Тоа ви е сликата на Европа. Да не зборам за Кралството Британија, да не зборам за Германија, и која била и колонијална сила, и после знаете која беше Германија. Во четвртата деценија, овај, во третата и четвртата деценија од минатиот век. Така што не ми продаете муда за бубрези за тој европски свет и тие европски држави. Шпанија исто така. Маме им ебала на тие домородците во Јужна Америка. За да стане Шпанија. Португалија исто. Колумбо на мајка му пичката шо барал тамо, овој која, демек, случајно ја пронашол Америка, он, не знам шо ба, овај. А маме им ебале на тоа домородците. Цело злато, све што имале вредно, све им ископале, им донеле тука и после се оние земји од високото европско добро утро. Они нас ќе ни продаваат цивилизациски вредности, кои што у времето кога они сечеле глави на домородци, на разни поробени народи, овде фрески цртале, цркви граделе, сами, од никого не плячкале. Собирал народот, помагал шо може да се направи црква, што сега се цркви више од 14-ти, 15-ти век и да не ги редам. Не украле црква од некоја поробена земја, па ја пренеле тука со хеликоптер или со не знам шо. Тука ја изградиле. Азбука измислиле. Додека овие вршеле аудиција на робови на афричкиот континент за да донесат да им работат бесплатно у државите, да може да ги изградат, да бидат она што се денес ЕУ, Франција, Велика Британија, Курсе, Тресанија и така натаму и така натаму. Нивната благосостојба, нивниот степен на развој се должи на стотици масакри и ограбувања на народи. Дали знаете дека до пред 80, 90 и може и помалце години сум го кажал тоа, Белгија имаше зоолошка градина за црнци, за црнчиња, мали деца, да можат белгијанците од високото добро да видат што е црнец. Дали знаете дека пред 70, 80 години, може и пократко е, дека е затворена последната таа зоолошка градина за луѓе? И они вас ви доаѓаат, нас ни продаваат европски вредности. И се чудите зашо членки како Бугарија се нивни партнерчиња. Кои што исто имаат лоша карма зад себе. Зашо биле слуги на Хитлер, на еден од најголемите злосторници на човештвото на сите времиња. Биле сојузници на таа машинерија за убивање, за геноцид врз цели народи. Им седеле у скутот на тие луѓе, кои што го измислиле Холокаустот, фабрики за масовно уништување на цели народи. Тие нас ни кажуваат дека треба да се подобриме, да се цивилизираме, за да можеле да не приимат во нивните редови организации. Серем вам се на вашите организации и на вашите, овај, домови изградени врз несреќата на другите. Толку имам да ви кажам за... Ете, кога почнав од пари, завршив со Европската Унија, но ова треба да го имате секогаш у предвид. И затоа ние не сме тие што треба да се посипуваме со пепел. Филипче, ало, ме слушаш? Си читал нешто у животот друго, освен тоа што е медицинската енциклопедија која си завршил за доктор да станеш? И сите вие таму СДС, Деспотовски, имаш прочитано нешто? Го знаеш ова, дека е така? Ваљда нешто си прочитал, а ако го знаеш ова дека е така, тогаш шо јај те лајна дека било добро договорот со Грција што сме го продале името, дека требало, не знам, овие да влезат Бугарија во уставот. Шо јај те лајна, бе? Тоа е уште пострашно ако го знаете ова, сте го читале, а се правите глупи и мижите и го лажете своено членство и ги лажевте 6 години Македонците да почнат да веруваат во вашата идиотска спин докторска приказна на тие вашите педерчичи што работеа по пиар кај вас, што беа вработени, сега не знам кај се и што седеа со разни шпиуни по Охриди, по Мохриди, тие новинарчињата, со разни британски не знам какви шпиуни седеа и го продаваа името. Што ја ширеа приказната меѓу своето членство и меѓу јавноста дека, а, дај, бе, шо ќе гледаме, шо било у 19-ти, 20, дај да гледаме 21-ви, 22-ри век. На таа финта спин докторска, на таа финта пропагандна, народи преку ноќ ги губеле своите држави, своите права, овие, својот идентитет. Токму на тие приказни, тие беа опасни приказни. Затоа ве множам со нула, Филипче. И затоа треба секој од нас да ве помножи со нула и да ве натера во секоја секунда да ве плука вака како што ве плукам јас, да си затворите партијата. Вие не смеете веќе ден да останете на политичката македонска сцена. И дај Боже до наредните избори дека навистина ќе ја ставите СДС под стечај и ќе ја затворите. Толку големи ви се злоделата, особено психичките трауми што ги оставивте врз македонскиот народ и врз македонците изминативе 6 години. И уште вие ќе јадете говна на ВМРО-ДПМНЕ, па уште сега, вчера паднати од власт, одма нешо глумат лудило, тинкачи, тркаџи ставаат тамо на прес, некои нови голобради момчиња, да глумат опозиција. Мрж бе! Шибу бе! Ај тамо горе у планина да ве дресирам и вас да чувате овци од волците. Мислам, ако претходно не ве поапсат за велепредавство. Јас да сум ВМРО, ја одма ќе ве поапсам. 2 секунди не размислувам. Ама Европска унија, ама ќе ми дошла, не знам, фон дер Лајен, фон дер овој, фон дер оној. И него ќе му речам, ај чибу назад таму. Они мене ќе ми кажуваат пола свет што го исплячка и што масакрираа десетици и десетици народи или ги втурнаа во војни и ме ебаа мајката. Они нас ќе ни кажуваат што ние да правиме, како да сме се подобрале, не чинило ова, не чинило она. А они ти прават сатанистички слет онама за Олимписки игри, што нема никаква врска со олимпизмот. Еј, ајде, не јадам говна, преку глава ми е некои работи вака што ги гледам, а кога гледам дека луѓето не ги разбираат, и кога си прават некои мелодрамски, романтичарски филмчиња, некои фантазии од романчиња за одредени работи, за одредени држави, одредени градови во светот. А сега, мислам, ајде, не јадам говна. Чао.